Од денеска тестирање за корона за граѓаните од Скопје се прави и во Млин Балкан. Просторот е соодветно изолиран и располага со доволен број тестови лаборанти кои ги взимаат мострите за тестирање. Принципот останува непроменет. Термин се закажува исклучиво преку матичен лекар. Тој претходно телефонски ги испитува симптомите на пациентот и прави епидемиолошка анкета. Доколку се утврди дека е потребен тест, лекарот на својот пациент му закажува термин и одредува во кој пункт да се упати. Освен во главниот град, отворени пунктови има и во 12 градови широм земјава. Ова е само еден од четирите пунктови за тестирање при јавните здравствени установи во главниот град. Пред два дена беше пуштен во употреба и пунктот во поликлиниката во Чаир, а од претходно функционираат и пунктовите во поликлиниките Јане Сандански и Ченто. Првиот човек на здравствен дом Скопје, Виктор Исјановски, за Канал 5 вели дека немаат искалкулирано колку тестирања досега се направени во пунктовите, но дека просечната бројка е околу 20 тестови на ден. Пунктовите ќе работат од понеделник до сабота од 8 до 14 часот. Сега од Министерството за здравство побара компјутери и принтери, кои што нови ги доделуваме во трите пункта, а во пунктот во Идадија задолжена Авицена да се донесе свој компјутер и свој принтер, за да можат одма тие извештаи да се изготвуваат. Додава дека капацитетите ги задоволуваат потребите, но доколку се дојде до ситуација да се отвори уште еден пункт, најверојатно би бил во поликлиниката Ѓорче Петров. За сега останува бројката од 4 пунктови. Здравствениот дом, управата на здравствениот дом, размислува да воведе мобилна екипа, каде што ќе даде своје возило, свој шофер, и за граѓаните дадовме предлог до Комисијата за заразни заболувања, лицата кои што се на 60 години, да ги посетуваме во домовите, да се зема бриз и после тој бриз да се носи во лабораторијата. Градскиот татко Шилегов пак денеска на социјалните мрежи информираше дека се зацврстени последните шатори на монтажната болница кај инфективната клиника, се прави приклучокот на електрична енергија и ќе биде пуштено и грејењето. Според најавите, болницата ќе биде целосно функционална кон крајот на неделата.